Розевото е за Ида, зеленото е за Филип. Се враќаме веднаш. Размислете добро, нема што ме брукале. Дали сте спремни да гласаме? Додека гласате, да ги држите картончињата, оти, нели, треба да пребројам јас. Ајде, раз, два, три, четири и... Бе, не гледај кој ќе гласат. Ми, видеј ми. Добро, да се преброиме како стоиме со гласањето. Леле, ако еднакво сте ми гласале, немам два трофеа. Не. Два, три, четири, пет, шест, седум, осум. Тоа што е? Лоша за корупција. А, Ида победи? Да. Јес, Ида победи. Значи, како што рече Филип, виде ли, јас морам да ви поклонам бројчиња од Импулс Беби, јави се на Мирка, праша ја добра е, со здравје, што е. Ида, ова ти е кога ќе одиш за три месеци да ми се јавиш, јас сум добра, што како ми треба, повелеле, не дај Боже, с крај да. А ова и така и така не даваат огледалца, ова ќе ти биде супер реквизита. Повелеле, прекрасно. Верувала дека жените го вртат светот. Жените го вртат светот, браво, браво. Значи, јас морам тука да ви кажам пријатно. Ви благодарам што бевте дел од Вртелешка. Мислам дека го задржавме вниманието на публиката. Дали вие сте задоволни како ви течеше дијалогот? Јас. Да. Исходот, многу ми е драго што победи. А рече на почеток дека ќе победи. Филип беше џентлмен од почеток, рече дури да победам, ќе ја препуштам наградата. Па тоа е широк млад политичар. И вие како вешто ми избегна за неговиот живот приватен, дека го нема во јавност. Виде ли како ништо? Се извештил. А јас сега ќе кажам дека пружала алишта таму на неговата тераса девојката негова. Ете. За озбилно имаш девојка, знам. Шпекулации. Да, да. Немам коментар. Не, па никако. Добро, ви благодарам уште еднаш на вечерашново дружење во Вртелешка. Благодарност до пријателите на Вртелешка, Битолска пивара и нивните брендови, осигурителната компанија Сигал и Импулс. Вртете телефончиња, имате екстра, значи така. Сега ќе излезете, цел кредит да го потрошите. Се шегувам. Секако, медиумските спонзори, Вести и Форум Плюс, и одете во Браќа Миладиновци. Јас, знаеш дека така почнав од мала да читам и имав и за тие членски карти, буквално ми беше престиж да ги имам во училишната ташна, чанта. Сериозно. Сега ја мислам дека деца не читаат по библиотека, имам таков впечаток. Ќе го превртиме тоа. Супер, тоа би било прекрасно. Затоа што пи на крајот на денот нема секој буџет да купува книги за по дома. Па токму затоа постои Ајсек! Фала многу. А замислете да се додаде уште една буква, Ајсек. Ајсек сега. Ве чекам и во следното издание на Вртелешка. Ви благодарам. Ова беше Вртелешка, гледајте ги репризите. Ви благодарам на вниманието. Чао!